што правиме денес? Билешки ражничиња со сос од печурки. Ето, сос од печурки. Фант ми вика, окей, ти ако правиш сос од печурки, ние ги ти пуштиме една наша мала магија. Само доде 300 мл млака вода и брат ми, ој си легни, вика. Боле нема. Ајде да видиме са што е тоа. Значи, пилешко месо, пилешки стек, го сечеш некои коцкички вакви, еш. 2 на 2 см. Зачинувам. Босилок. Босилок. Куркума. Дали си куркумичка. И како е жута, како моја мајце. Куркумиче. Сол. Верчам ово. И мешаш. Мешаш. Да се изедначи. Шо бреш? Ја јам вакви. Вие какви сагате? Какви имате такви? Не до крај. Ред се редуе тредите. Вака, например. Едно готово. Идеме на скара. Правиш вакан скара. Скара он. Тава на жар. Види ги брекјава. Ууу, машала. Правиш само. И сега ми фала тука пченки да наредам. Ама неам. Што правиш на тава? Путер. До 30 грама. Малце зетин да не изгорат одно млечните масти. Шампиньони околу 200 грама, изсечени на четвртини. И буковка околу 200-250 грама. Сол. Поташник да па цела скара. Биберовача. Као диджей си сега, правиш. Се така си печиш. Ще малко сол може да додеш. Печирка много сака сол. Обожавам сол. Магия. Ставаш от прашачево. Додаваш 300 мл млака вода. И оно вика сега си дое на сер. Ај. Вика фичва не додава и ништо. Ај. Врни, јак ја завршам скарава. Ражничи готови. Ставам тука на страна. Си дадат при себе. Тревата. Дечки. Видим. Идеално. И шо правам? Сервирам на нога, брат. Ај.
Ајде, сос чудо. Тоа што ми заврна, не ме спречи да го завршам овој перфектен рецепт. Пилешки раженчиња и сос од печурки. Лут, фантастичен, види. Види го сос. Види го, брат. Не, добро. Одлично. Лудо. Вас ви останува ги направите, да ги споделите со пријателите, покажете што знаете да направите, похвалете со овој рецепт, фатете женска, фатете дечко. Се гледам, чао!